Акатис на покровот на Пресвета Богородица. Тебе избрана царице од предвечниот цар на небото и земјата, повозвишена од секое создание, која некогаш си дошла во Влахернската црква на молитва, со благодарности пренесуваме достојно поклонение и со вера и умиление ние, кои сме во темнина, прибегнуваме по Твојот светол омофор, а Ти, имајки непобедлива моќ од сите беди ослободине, за да Ти воскликнуваме: радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Мноштво архангели и ангели со претечата, богословот и сите светии се појавија заедно со Тебе, својата царица, во Влахерската црква и слушајќи ги Твоите топли молитви за целиот свет, со восхит воскликнуваа: радувај се на безпочетниот Бог Отец предвечно благоволение, радувај се на безвремениот Бог Син пречисто сместилиште, радувај се на сесветиот Бог Дух избрано живеалиште, радувај се на небесните ангелски чинови непрестано восхитување, радувај се на темните адски сили на јужасно застрашување, радувај се зашто Тебе во воздухот те среќаваат многуоки херувими, радувај се зашто Тебе шестокрили серафими ти пренесуваат пофални песни, радувај се зашто на Твојот преблаг покров и ние земнородните благодарно му се поклонуваме, радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Кога светите Андри и Епифанije во црквата те здогледаа како во воздухот се молиш на Бога за христијаните, познаа дека си ти мајката на нашиот Христос Бог кој се вознесе на небото, па паднаа на земја и радосно се поклонуваа на слеплагиот Твој покров, воскликнувајќи Алилуја. Во закрилувањето на православните луѓе ти си, Богородице, разум кој не може да се свати. Затоа нашите непријатели не знаат колку е силна молитвата на Божјата мајка, а ние, добро познавајќи ја Твојата семокна закрила, ти воскликнуваме вака со умиление: радувај се милосрдна утешителке на сите тажни и оптеретени. Радувај се, неуморна наставничке на сите заблудени и заслепени. Радувај се, зашто со своите молитви ти брзо го смируваш гневот кој праведно се крева на нас. Радувај се, зашто со својата семокна наредба ти ги скротуваш нашите лоши страсти. Радувај се, силен будилнику на оние со заспана совест. Радувај се, лесно совладување на лошите навики. Радувај се, зашто заради Тебе овка пеколот и треперат злите духови. Радувај се, зашто заради Тебе на сите намни се отвараат вратите на рајот. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Силата на Вишниот ги осенува оние кои со вера и побожност прибегнуваат по Твојот сечесен покров. Зашто само Тебе единствената пресвета и пречиста Мајка Божја ти се даде секоја Твоја молитва да се исполни. Затоа верните од секоја возраст те славословат Тебе и Синот Твој, воскликнувајќи Алилуја. И мајки, владетелке, непотрошливо богатство на милосрдие, ти на сите краеви на земјата им подаваш рака на помош, на болните исцеление, на напатените олеснување, на слепите вид и на сите им даваш се, секому според неговата потреба, на сите кои благодарно воскликнуваат. Радувај се на православните царства неразрушлива тврдино и бедему. Радувај се, најубав украсу на светите храмови и олтари. Радувај се, најверна заштито на царските престоли. Радувај се, будна помошничке на племенитите градоначалници. Радувај се, непобедлива војводко на христијанските водачи и војски. Радувај се, неподмитливите судии и своето огледало на правдата го даваш. Радувај се, совршен разуме на наставниците и воспитувачите. Радувај се, благослове на побожните домови и фамилии. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Ти ни помагаш, владичице, нам, кои сме понесени од бура на многу беди, зашто стоиш пред лицето на Господовиот олтар и подигнувајќи ги своите раце се молиш на Господа, Царот на славата, да погледне на нашата недостојна молитва и да ги услиши молбите пренесени од нас, кои го повикуваме Твоето свето име,
а на Синот Твој му восликнуваме, алилуја. Го услиши Господ Бог Исуса невин, кога се молеше и му заповеда на сонцето да застане додека тој не ги победи непријателите. Ги слуша и сега Господ Исус молитвите Твои избра на палато на Светиот Дух, затоа и ние, грешните, надевајќи се на Твојот покров, се осмелуваме да Ти говориме Тебе како Мајка Божја. Радувај се од мисловното сонце озарена, која и нас не просветуваш со светлината што не заоѓа. Радувај се, зашто со блескањето на својата пречиста душа целата земја ја просвети. Радувај се, зашто со чистота на своето тело се на небесата развесели. Радувај се, покрове и обезбедување на светите Христови храмови. Радувај се, бодрост и вразумување на верните пастири на црквата. Радувај се, наставнички на богојазните монаси и монахињи. Радувај се, непречено успокојување на побожните старци. Радувај се, тајно веселение на чистите девојки и вдовици. Радувај се, радост наша, заштитине од секакво зло со својот чесен омофор. Некогаш кога боговидецот Мојсеј во битката против Амалик ги подигнуваше рацете, Израел победуваше, а кога ги спушташе рацете, тогаш Амалик победуваше. Кога пак го придржуваа закрепнат, тој го победи непријателот. А ти, о Бого мајка, подигајќи ги своите раце на молитва, иако никој не ги придржува, секогаш ги победуваш непријателите на христијаните и непобедлив штитни си нам, кои восликнуваме, алилуја. Гледајќи те како во воздухот на црквата лахерниска молитвено ги подаваш рацете кон својот син и Бог, соборот на светиите заедно со архангелите и ангелите радосно ти запеа благодарна песна, а ние подкрепени од твоите раце кои се појаки од рацете Мојсееви, умилно ти восликнуваме. Радувај се зашто твоите раце ги придржува единствената љубов Твоја кон сите нас и Твоето милосрдие. Радувај се зашто нашите видливи и невидливи непријатели не можат да се одржат пред Тебе. Радувај се зашто Ти ја прогонуваш темната војска на нашите страсти и походи. Радувај се зашто неизгорливо го држиш на рацете свој божествениот оган, Христос, и нас студените не загреваш со Него. Радувај се прекрасно кронисување на оние кои со целомудрие војуваат против телото. Радувај се постојан разговоре на оние што во пост и безволие се подвизуваат. Радувај се брза утешителке на оние што се изнемоштени од премореност и тага. Радувај се зашто ти ги снабдеваш со благота на смирението и трпението. Радувај се, радост наша, заштитине од секакво зло со својот чесен омофор. Свети Роман Сладкопевец се јави како преповедник на Твоите неисцрпни благодати и милости, кога од Тебе во сон прими завиена хартија како духовна храна, и тој, преку тоа умудрен, почна со знаење да пее во Твоја слава и на светиите да им пишува пофални песни, восликнувајќи со вера алилуја. Си заблескала како зора на вистинското сонце на правдата Дево, Бого откровице, просветувајќи ги сите со премудроста на Бога, Твојот Син, и превидувајќи ги кон познавање на вистината оние кои вака Ти восликнуваат. Радувај се, зашто си го родила во тело Христа Божјата сила и Божјата премудрост. Радувај се, зашто си ја посрамила безумната мудрост на овој век и заслепените од неја ги водиш на прав пат. Радувај се, чуварке на светата вера и наставнички на православните догмати. Радувај се, искоренителке на безбожните ереси и турлежните расколи. Радувај се зашто ти добро знаеш се што е тајно и тешко предвидливо и тоа им го кажуваш на оние на кои треба. Радувај се зашто ги посрамуваш лажните пророци и празните гатања. Радувај се зашто кога луѓето се несигурни ти им ставаш во срцата добра мисла. Радувај се зашто ти одвраќаш од штетни помисли и неразумни желби. Радувај се, радост наша, заштитине од секакво зло со својот чесен омофор. Сакајќи да ја покаже неиспитливата бездна на милоста на своето човеколюбие, долготрпеливиот и се согледлив Господ те избра тебе, единствената, за своја мајка и те направи несовладлива заштита на луѓето, па дури и ако некој се покаже достоен за осуда пред праведниот суд Божи, да може сепак да биде зачуван,
за покаяние по Твојот моќен покров, восликнувајќи Алилуја. Господи, Ти ги покажа своите прекрасни дела во пречистата своја мајка, кога во нејзините раце се појави посветол од сонцето прекрасен омофор, со кого таа го закрилуваше народот на Влахерниската црква, а кога слушнаа за таквото нејзино милосрдно застапништво, в чудо невидени и израдувани, сите говореа: Радувај се, зашто својот неракотворен омотвор си го распослала како облак на целиот свет. Радувај се, зашто на своите раце го држиш знакот на превечниот архиереј, својот син. Радувај се, зашто со тоа јавуваш нова милост и нова благодет во православната црква. Радувај се, столбе од облаци, кој не закрилуваш сите нас од искушение и соблазни. Радувај се, огнен столбе, кој на сите нас ни го покажуваш патот на спасението среде маглата на гревот. Радувај се, јавно подкрепување на јавните подвижници за побожноста. Радувај се, тајно советување на тајните слуги Божи кои се сред светот. Радувај се, зашто Ти и мене сиромашниот во добри дела не ме остави без својот покров и благодат. Радувај се, радост наша, и заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Кога Ти од небото се појави во Влахерниската црква, ангелите прекрасно со песните опеваа, апостолите те прославуваа, првосвештениците, преподобните и ред свети жени те фалеа, претечата и богословот ти се поклонија, а луѓето во црквата весело сликнаа Алилуја. Господ, кој владее со се што е на небото и на земјата, кога те здогледа во црквата тебе, својата мајка, како стоиш и со умиление му се молиш, рече: Барај, мајко моја, зашто нема да се одвратам од тебе, туку ќе ги исполнам сите твои молби и ќе ги научам сите да ти пеат благодарни песни вака. Радувај се, ковчегу на заветот, во кого се чува осветувањето на целиот човечки род. Радувај се, пресвет саду, во кого за гладните за правда се чува лебот на вечниот живот. Радувај се, сезлатен саду, во кој за нас се подготви телото и крвта на Божиото јагне. Радувај се, зашто напуштените од лекари ти ги примаш на своите семокни раце. Радувај се, зашто ти ги подигнуваш од болесничката постела, раслабените по тело, но не и по дух и вера. Радувај се, зашто на оние што лежат од гревовни рани ти им даваш нов ум и подобар разум. Радувај се, зашто ти премудро го попречуваш одењето по кривиот пат на гревовите и страстите. Радувај се, зашто ти ја ублажуваш суровоста на нашето нераскајано срце. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Сите ангели ти принесуваат пофални песни тебе, вистинската Божја мајка, и застапнички на сите кои прибегнуваат кон тебе, знаејќи дека ти со својот неуништив покров ги развеселуваш праведниците, се застапуваш за грешниците, ги избавуваш угнетуваните и се молиш за сите верни кои извикуваат Алилуја. Најучените говорници се како безгласни риби, не знаејќи како достојно да го прослават празникот на сечесниот твој покров, зашто се што тие говорат за тебе не е доволно ни само за да се набројат милостите твои, а ние, гледајќи ги твоите безбројни добрини, радосно восликнуваме. Радувај се, зашто ти не чуваш од рани и смртни потопи. Радувај се, зашто ти ги штитиш градовите и селата од изненадни земјотреси. Радувај се, зашто ти со твојата крепка рака избавуваш од поплави. Радувај се, зашто со росата на своите молитви спасуваш од пожари. Радувај се, зашто снабдеваш со леп на животот против душевната и телесна глад. Радувај се, зашто ги отстрануваш од нашите глави ударите на молните и громовите. Радувај се, зашто ти спасуваш од напади на тугинци и тајни убици. Радувај се, зашто со мир и љубов ги оградуваш еднокрвните браќа од домашните борби и непријателства. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Сакајќи да го спаси човечкиот род од гјаволската измама, човеколюбивиот Господ ни те подари нам, земните тебе, својата мајка, за помош, за солниште и заштита, за да бидеш утеха на нажелените, радост на тажните, одбрана на злословуваните
и да ги подигнеш од длабочините на гревот сите кои пеат Алилуја. Царе небесни, говореше во молитва се безпрекорната царица, стоејќи во воздухот со ангелите, прими го секој човек кој ти се моли и го повикува на помош моето име, да не отиде од мојата икона празен и неуслушан. Слушајќи оваа себлага молитва, соборот на светиите благодарно воскликна: Радувај се, зашто ги кринисуваш со благодатствени плодови земјоделците кои се со чисти раце и срца. Радувај се, помош и праведна наплата на сите кои поштено работат. Радувај се, зашто ти пред целиот свет ги изобличуваш клетво престапниците и оние што неправедно стекнуваат. Радувај се, изненадна помош на оние што се во опасност на патот на суво и на вода. Радувај се, зашто бездетните родители ги весели со плодовите на вера и дух. Радувај се, зашто невидливо ги одгледуваш сирачињата без мајка. Радувај се, силна застапничке на заробените и прогонетите. Радувај се, зашто неуморно се грижиш за оние што се во окови и затвори. Радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. Слушајќи го умилното пеење и чувствувајќи ја твојата топла молитва за нас, ние те молиме, Дево Богородице, не презирај го гласот на твоите слуги, зашто кон тебе прибегнуваме во неприликите и неволите и пред тебе солзи пролеваме во нашите беди, извикувајќи Алилуја. Гледајќи те како во воздухот во молитва гориш како јарка свеќа, Влахерниската црква со мноштвото луѓе што беа во неа сложно воскликнуваше: Од каде мене ова да дојде мајката на Господ мој кај мене, а свети Андреј со Епифанije топло ти се молеа, воскликнувајќи: Радувај се, племенита дарителки на сите душевни и телесни дарови. Радувај се, верна застапнице на грешните кои почнуваат да се кајат. Радувај се, постојана помошничке на оние кои се борат со страсти и ѓаволски напади. Радувај се, невидливо скротување на суровите и звероподобни господари. Радувај се, зашто си таен покој и одмор на кротките и напатени слуги. Радувај се, се посакувана усовршителко на добрите бракови. Радувај се, брза и безболна породителке на мајките родилки. Радувај се, единствена помошничке на сите нас во смртниот час. Радувај се, радост наша, заштитене од секакво зло со својот чесен омофор. Измоли на божествената благодет од Синот Твој Бог, подај ни рака на помош, одгонувајќи го од нас секој непријател и противник и смири го нашиот живот, да не загинеме луто, без покаяние, но примине под вечната закрила покровителке наша, за радосно Тебе да Ти воскликнуваме. Алилуја. Славејќи го со песни Твојот моќен покров, сите ние Те величиме како наша сигурна застапничка и Те се поклонуваме Тебе, која се молиш за нас, зашто веруваме и се надеваме дека ќе се измолиш од Синот Твој Бог вечни и временски блага за сите кои со љубов вака Ти воскликнуваме. Радувај се, силна застапничке на целата вселена, радувај се, осветување на сите земни и небесни стихии, радувај се, благослове на сите годишни времиња, радувај се, уништување на сите напади и искушенија што доаѓаат од светот, телото и ѓаволот, радувај се, неочекувано измирување на оние кои се луто закарани, радувај се, непоимливо поправување на нераскајаните грешници, радувај се зашто не ги отфрлаш оние што се од сите отфрлени и презрени, радувај се зашто и најголемите очајници ги изведуваш од провалијата на пропаста, радувај се, радост наша, заштити не од секакво зло со својот чесен омофор. О сеславна мајко, пречиста Господјо, Дево Богородице, кон Тебе ги подигнувам душевните и телесни очи, кон небото ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам: погледни на верата и смиреноста на душата моја, закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о себлага, биди покрај мене, избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш поклонувајќи се пред Тебе, да Ти воскликнувам Алилуја. О сеславна мајко, пречиста Господјо, Дево Богородице, кон Тебе ги подигнувам душевните и телесни очи, кон небото ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам:
погледни на верата и смиреноста на душата моја, закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о себлага, биди покрај мене, избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш поклонувајќи се пред тебе, да ти воскликнувам, алилуја. О сеславна мајко, пречиста Господјо, Дево Богородице, кон тебе ги подигнувам душевните и телесни очи, кон небото ги подавам раслабените раце и од длабочината на срцето извикувам, погледни на верата и смиреноста на душата моја, закрили ме под својот семоќен омофор, за да се избавам од сите беди и напасти, и на смртниот час мој, о себлага, биди покрај мене, избави ме од маките што ќе ми бидат спремени заради моите гревови, та секогаш поклонувајќи се пред тебе, да ти воскликнувам, алилуја. Молитва кон Пресвета Богородица. О Пресвета Дево, Мајка на Господа на вишните сили, Царице на небото и земјата, семокна застапничке на нашите градови и земји, прими го ова пофалбено и благодарно пеење од нас, недостојните Твои слуги, и пренеси ги нашите молитви кај престолот на Бога, Синот Твој, за да се смилува над нас грешните и да ја распрости својата благост над оние што го почитуваат Твоето сечесно име и со вера и љубов се поклонуваат на Твојата чудотворна икона. Зашто ние не сме достојни тој да се смилува на нас, ако Ти, Владичице, него умилостивиш за нас, зашто Ти се можеш кај него. Затоа кон Тебе прибегнуваме како кај сигурна и брза застапничка наша, услиши не нас кои Ти се молиме, заштити не под семокниот Твој покров и измоли од Бога Твојот Син за нашите пастири, ревност и грижа за нашите души, за градоначалниците мудрост и сила, за судиите правда и непристрасност, за наставниците разум и смирение, за сопружниците љубов и слога, за децата послушност, за злоставуваните трпение, за оние што навредуваат страв Божи, за тажните благодушност, за радосните воздржливост, а за сите нас дух на знаење и побожност, дух на милосрдие и кротост, дух на чистота и правда. О Пресвета Господјо, смилувај се на Твоите немокни луѓе, расеаните собери ги, заблудените изведи ги на прав пат, старите поддржи ги, младите оцеломудри ги, децата воспитај ги и погледни на сите нас со погледот на Твоето милостливо застапништво, подигни не од гревовите, на длабочините и пресвети ги очите на нашето срце да гледаат на спасение. Милостлива биди ни овде, а и таму во местото каде што се наоѓаме по преселувањето од земјата и на страшниот суд на Твојот Син. А отците и браќата наши што во вера и покаяние се представија од овој живот, смести ги во вечниот живот со ангелите и со сите светии. Зашто Ти си Господјо, слава на небесните и надеж на земните созданија, Ти си по Бога надеж и застапнички на сите нас кои со вера кон Тебе прибегнуваме, затоа Тебе Ти се молиме и како на семокна помошничка, сами себе еден друг и цел наш живот Тебе Ти предаваме, сега и секогаш и во вечни векови. Амин.